Нема масовен бојкот на наставата. Министерот за образование и наука Никола Тодоров ја оцени добра состојбата на теренот на првиот ден од воведувањето на македонскиот јазик. За првачињата од етничките заедници, иако како што беше и најавено, учениците албанци некаде ги бојкотираат часовите по македонски јазик. Ова е сликата од првиот час во основното училиште Никола Вапцаров во Скопската општина Чаир. Учениците се на настава, но сите го имаат стариот распоред. Сликата е идентична, речиси, во сите основни училишта каде што учат првачиња на албански наставен јазик. Никој од родителите, ниту пак од наставниците не сакаат да зборуваат пред камерите. Едноставно, одговорот им е дека градоначалниците се запознаени со се. Од Министерството за образование пак денеска со изјава дека состојбата е добра во сите училишта. Беше најмногу порадикален бојкот, она за што јас апелирав беше да нема радикален бојкот и децата да не се извадат надвор од училиштата. Јас потенцирав дека ќе се обидеме заедно со наставниците, заедно со директорите, заедно со градоначалниците да имплементираме оваа мерка на што е можно по безболен начин и на начин кој што ќе нема да направи голема подалба во општеството и нема да предизвика поголеми, да речеме, општествени деструкции. Околу 7400 првачиња според новите измени на наставните програми треба да почнат да учат македонски јазик. Најголемиот број од нив се од Тетово и Гостивар. Училишниот одбор во основното училиште Кемал Ататурк од Гостивар решил од понеделник првачињата да учат македонски јазик. Општината пак оставила родителите сами да решат дали нивните деца ќе изучуваат македонски. Иако пред една недела од ДУИ официјално најавија дека ја поддржуваат одлуката на невладината организација Реалитети, денеска само вице-премиерот Абдулати Мадеми со изјава за медиумите на албански јазик. Меѓу другото, тој најавил дека на владина седница ќе се разговара за ова прашање и дека има простор за изнаоѓање решение. За ВМРО-ДПМНЕ, овој бојкот е неоправдан и представува политизирање од страна на опозицијските партии. Нашиот коалиционен партнер, доколку поверал да се изнајде некој решение, јас сметам дека решението помеѓу двата политички блока, значи ВМРО-ДПМНЕ, најголемите коалициони партнери и ДУИ, ќе се изнајде решение, но сметам дека и ова решение кое што го нудиме е прифатливо и треба да биде прифатено од страна на сите, значи граѓани во Република Македонија. Во минатата недела невладината Реалитети со 20.000 подписи поднесе иницијатива до Уставниот суд за преиспитување на владината одлука да се изучува македонски јазик како трет јазик во прво одделение каде мнозинство се учениците од албанска националност.